Полната спортска сала Јордан Мијалков доволно зборува за жетта на Штипјан и кон некогашната лулка на спортот. Кошарката која во Штипје донесе Трајко Кошевалиски во далечата 1930 година. Кошаркарските ветерани се одважија, враќајќи ја традицијата на вистинскиот колосек, формирајќи го тимот Соколи 1933. По инициатива, ентузијасти, љубители на кошарката, посебно ветераните кошаркари, се организираме и формираме го овај нов клуб. И сега ќе се такмичат во втората македонска кошаркарска лига. Да, прв натпревар против ние КАМ Баскет од Каменица. Они се такмичат веќе подолго време во втора лига. Екипата ни е составена претежно од штипски играчи. Имаме некои од страна. Меѓутоа, тоа се се наши деца кои исто така се израснале тука во нашите клубови. И сега се надеваме дека со Сониќе достигнеме па и прва лига, ако е секако што треба. Забележувам познато име на тренерската клуба. Да, Александар Давидков, бив кошаркар, наш клубски другар. Исто голем љубител на кошарката. И те, ово му е него исто деби на клупата, па се надеваме на победа и на успеси. Почетокот на средбата беше фуриозен. Понесени од верните симпатизери, штипските кошакари, предводени од тренерот Александар Давидков, едноставно ги прегази гостите од македонска Каменица. Првата четвртина заврши со резултат 27-14. Во втората четвртина играчите на Баскет КАМ се стабилизираа, беа моќе ефикасни, едноставно се им одеше од ръка и ја добија со резултат 25-15 или полувремето Соко 1933 Баскет КАМ заврши со резултат 42-39. Паузата влијаеше позитивно за гостинските кошакари, кои за прв пат на овој меч дојдоа во водство од 43-42. Се играше кош за кош, минувајќи во водството час едниот час другиот тим. Сепак, третата четвртина заврши со резултат 20-18 или Севкобро 62-57. Последната четвртина беше приказна за себе, променливо, возбудливо, неизвестно, се до моментот кога домашните кошаркари набрзано постигнаа вредни поени и со што разликата дојде до 14 кошеви предност за Соколите. Седуваше мал пат на домакините и се стопи предноста до разлика од 7 кошеви, за да самиот финиш донесе неколку клучни домашни тројки. Конечниот резултат гласеше Соколи 1933, Баскет КАМ 87-74. Победа која донесе огромна радост за првата второлигиска победа, а играчите беа бурно, фретнично поздравени од многобројната публика.